Еден од најважните резултати на проектот Платформа за дијалог и соработка меѓу граѓански организации и медиуми за истражувачко новинарство е воспоставената платформа за соработка на граѓанските организации преку програма за регрантирање и медиумски организации, врз основа на која активно се промовира истражувачкото новинарство, работејќи според највисоките професионални новинарски стандарди и етика. Платформата е поддржана и со веб страница и портал. Платформата за соработка и дијалог помеѓу граѓанските организации и медиумите е воспоставена во рамки на овој проект со една единствена цел, да се оствари една перманентна соработка помеѓу ваквите различни организации. Значи, ние во рамки на проектот имавме мали проекти, осум финансирани, со цел да спроведат заеднички истражувања со граѓански организации и да актуелизираат одредени прашања кои задираат во демократијата и особено во човековите права. Значи, овие проекти произведоа различни истражувачки стории, интервјуа, емисии, различни видеа, кои ги актуелизираат ваквите прашања. Кај нас имаше неколку проекти кои се бавеа и со правосудството, односно како тоа ги заштитува или не ги заштитува човековите права, и други теми, како на пример обработка на тендери на локално ниво и така натаму, кои се однесуваат посредно на остварување на демократските права. Уникатноста на платформата е во тоа што граѓанските организации и медиумите меѓусебно соработуваат на истражувачки стории во интерес на унапредување на демократијата и заштита на човековите права. На тој начин тие споделуваат искуства и учат едни од други. Платформата е составена од нашите организации, значи Центарот за управување со промени и Институтот за човекови права, кои се инаку имплементатори на проектот, и од осумте граѓански организации кои учествуваа во проектот и ги спроведуваа малите проекти. Тие сите соработуваа заедно, бидејќи различните начини на истражување, од една страна на новинарите и од друга страна на граѓанските организации, придонесоа за исцрпни истражувања кои денес се пренесени на повеќе медиуми, а при тоа беа за нив изработени и различни видеа кои понатаму ги актуелизираа. Значи, придобивките од платформата се денес дека граѓанските организации дадоа поисцрпни истражувања, дадоа повеќе податоци кои новинарите потоа ги искористија за да може да ги прикажат овие стории и проблеми до јавноста. Во рамки на настанот беа презентирани и дел од малите проекти поддржани од проектот Истражувачко новинарство, чувар на демократијата и човековите права, кои резултираат со повеќе истражувачки стории поврзани со демократијата и човековите права. Малите проекти се спроведени од граѓански организации и медиуми и денес ја сочинуваат платформата за соработка и дијалог.